На Филолошкиот факултет Приута да Штип денес за прв пат гостува професорот Бенџамин Ланга од Фраја универзитет во Берлин. Ова е негово прво гостување кај нас, но не значи и последно. Ја продолжуваме соработката со овој универзитет и секако со професорот, кој што мораме да пофалиме дека одлично го говори македонскиот јазик и ја има преведено книгата Пиреј од Петре М. Андреевски, едно книжевно дело кое што е доста тешко за читање за македонската читателска публика, а камоли претставува огромен предизвик за преведувач, односно преведувач од германското јазично говорно подрачје. Мотивот беше дека многу ми се допадна книгата, ја прочитав, многу ми беше јака како приказна и успеав еден издавач да најдам и тој да се склопи во таа работа, вика да, ми звучи убедливо, сакам да ја издадам таа книга. И така направивме. Одеше тешко преводот или беше релативно онака лесно? Многу тешко беше, мислам, го знаете романот сигурно, има многу специфични содржини, многу вокабулар кој не се знае веќе, ама имав многу голема поддршка и од синот на Петре М. Андреевски, Сергеј, неговата жена Ирина и внукот Меглен, и целото село Слоештица некако помагаше со тие зборови, старите луѓе таму се сеќава што е тоа. И многу други пријатели, автори од тука што ги знам.